По изборниот триумф, британскиот премиер Борис Джонсон не губеше време да ги покаже политичките мускули. Во синокешниот разговор со шкотската премиерка категорично го отфрлил незиното барање Шкотска да се одвои од Обединетото кралство. Јасно иставил до знаење дека е против втор референдум за независност. Мора да се почитува резултатот од предходното изјаснување на граѓаните, рекол Джонсон, на што Стурџон му вратила дека тој нема мандат во Шкотска, туку таа. Борис Джонсон нема право да одлучува за Шкотска и му порача дека шкотските гласачи и дадоа силен мандат за втор референдум. Најави дека незината администрација следната недела ќе ги отвори правните процедури за распишување референдум за независност. Истото го повтори и денеска пред сопартиците. You can't bludgeon a nation into accepting your view of the world when it is made very clear that it doesn't have that view of the world. It couldn't really be any clearer from the results of this election that Scotland doesn't want a Boris Johnson government, it doesn't want to leave the European Union and it wants to be able to determine its own future, whatever that future turns out to be. Шкотската национална партија го постигна речиси истиот успех како и Джонсоновите ториевци, освојувајќи 48 од 59 места во шкотскиот парламент. Премиерката е убедена дека Джонсон нема храброст да се соочи со народот од северниот дел на земјата, бидејќи тие едноставно не го сакаат. Но Джонсон е упорен да го спроведе Брекзит. Тој попладнево им се заблагодари на гласачите од стариот град Седжфилд во североисточниот дел од земјата за нивната поддршка на изборите во четвртокот. Седжфилд по традиција е место на лабористите, но овој пат за прв пат од 1935-та гласаа за конзервативците, најмногу поради актуелниот лидер на лабористите Джереми Корбин, кој го сметаат за токсичен. People may have been breaking the voting habits of generations to vote for us. And I want the people of the North East to know that we in the Conservative Party and I will repay your trust. And what are we going to do to replace people who are going to get Brexit done, are we? Тешка ќе биде борбата на шкотската премиерка да издействува втор референдум за независност на незината земја. Законски е невозможно, бидејќи како правно стојат работите, британската влада треба да даде дозвола за референдум. Но она што ќе биде аргумент во битката на Стурџон е фактот што Шкотска во 2016-та гласаше да остане во Европската Унија.